8. martovski podarok za gospođa Gordana od Titovo. Ta je dobitničkata na glavnata premija od Instant Loss od 7x7. Ovo je prekrasan automobil Hyundai Bayon. Čestitke od srce. Hvala. I neka igra cite da dobivat. Ja ќе играм до крај. Така. Ви кажавте дека сте редовен играч на нашите игри. Да, редовен и секому пожелува да добиват и да играт, да греба, да лото да играт. Така. Ајде сега да се навратиме на тој среќен ден кога отидовте до продажното место, купивте инстант лозови 7x7. Кога се случи тоа и каде ги гребавте лозовите? Па не зна кој датум беше сега, во Палма Мунд, во Тетово, отидов и ги зедов гребките и ги поделивме со внуката и мене ми падна. Каде греба? Дома греба. Дома и реков ова што е, ама рече чеки да видиме, еве ти колата падна тој. А и јас изненадив и сега не ми е верно. Каква ви беше реакцијата во тој момент, кога дознавте дека сте добитник на ваква премија? Не имав некоја реакција, не ми беше верно сега, пошто не су добила добивки големи. Ова ми е прва добивка. Што направивте? Што, на кого се јавивте? Што ви кажа вашите близки, пошто ета не сте била сама во дома? Ми реко, гребај ме сите, честитки, готово. Тоа. Така, кога се јавивте кај нас во лотарија, кога ви потврдивме, каква беше реакцијата? Тогаш ми се веруваш или дека сте добри? Се заверуваш, ама уште сега пак не ми е толку верно. Ова се клучевите, така што ви испраќаме од овде со нов автомобил. Нека ви се верува, господја Гортан. Ќе ми се веруват и сите нека играат, да, за да добијат. Така, ви благодарам многу, ви посакувам среќа во понатамошното играње. Фала ви многу што ме онадивте, што ми доделивте награда, што добив среќа се, секој нека има. Така, фала многу.